Za vaše to utrešno meni kako glavno jadenje bi predlagame da podgotvite Julienne Pile. Za podgotovka na ova jadenje za 4 lica potrebni bi se sljednjive proizvodi. 3 pileške kopani i jedno belo meso. 200 ml kisela pavlaka. Polovina kilogram sveži šampinjoni. Jedna glavica kromit. Dve lažici brašno. Jedna lažica začinka plus. Jedna lažica origano. 200 g kaškaval, 1 lažica domatno pire, 300 ml mlijeko, 50 g margarin, maslo za jadenje, sol i crn piper. Potrebno to vrijeme za podgotovka na ova jadenje 2 časa i 15 minuti. Vo tenđere so voda na ogan gostavame meso to da se vari. Posoluvame. Po 60 minuti varanje go trgame tenđereto od ogan. Gi odstranuvame koskite od mesoto. Na šampinjonite gi odsekuvame račkite. Potom gi sečkame šampinjonite na parčinje. Во тенџере на оган со загрејан маргарин го пржиме брашното. Мешаме со лажица. Откако брашното ќе се испржи, го налеваме млекото. Мешаме со жицата за матење. Главицата кромит ситно ја сечкаме. Откако бешамел сосот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Во тава на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромит. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме парчињата шампиньони. Посолуваме. Наросуваме со мелен црн пипер. Додаваме зачинка плюс. На ситната страна од рендето во длабок сад го рендаме кашкавалот. Во садот ја додаваме киселата павлака. Мешаме со лажица. Откако шампиньоните ќе се испржат во тавата, ги додаваме доматното пире, и ориганото. Промешуваме. Ја тргаме тавата од оган. Во тавата го додаваме пилешкото месо. Додаваме и малку бешамел сос. Промешуваме. Половина од содржината од тавата за пржење нанесуваме во керамичка тава за печење. Врз содржината во тавата нанесуваме половина од павлаката со кашкавал. Наросуваме оригано. Потоа во керамичката тава ја нанесуваме преостанатата содржина од тавата за пржење. Ја прекриваме со преостанатиот бешамел сос. Врз бешамелот ја нанесуваме преостанатата павлака со кашкавал. На ситната страна од рендето во тавата го рендаме и преостанатиот кашкавал. Ја ставаме тавата во ревна.
Pečeme 40 minuti na temperatura od 200 stepeni. Ja vadim etavata od redna. Ukrasuva me so listovi bosiluk. Za podgotovka na ova jadenje nam ni beja potrebni 2 časa i 15 minuti. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје темјаника со зеленикаво жолти нијанси и мускатно-цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени.